Сообраќајна култура и одговорно однесување на учесниците во сообраќајот. Ваква порака денеска се испрати до сите учесници во сообраќајот во Кучани. Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот за денот на виното и љубовта спроведе кампања со цел да се вози одговорно и да се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Продолжуваме кампањата која што се однесува на сообраќајната култура и однесување на учесниците во сообраќајот. Денешниот ден и денешниот празник ќе го искористиме да упатиме една силна порака до учесниците во сообраќајот за внимателно возење и почитување на правилата прописите во сообраќајот, да имаат убав празничен ден, да возат одговорно и да внимаваат на себе и на останатите учесници во сообраќајот. Возачите кои случајно беа стопирани добија совети и флаери за безбедно учество во сообраќајот.